Дописничката наеден од Брисел предизвика инцидент во Европскиот парламент. Скандалот настанал откако новинарката влегла на седницата каде заседавал Мешовитиот парламентарен комитет Македонија ЕУ и го прекинала обраќањето на вице-премиерот Васко Наумовски. Без дозвола, дописничката го вклучила микрофонот и почнала да поставува прашања за случувањата на Перо Наков безброј. Морал да интервенира ко-председавачот Шаци Маркакис, кој побарал новинарката да се извини. За време на моето обраќање јас бев прекинат, иако во тој дел новинарите не беа повикани да поставуваат прашања. Сите во салата беа крајно изненадени кога едно од дописничките го самата си го вклучи микрофонот и започна да зборува за случувањата во зградата на улица Перо Наков без број. Секако дека тоа не придонесува за подобрување на имиџот на нашата држава. Представува една лоша слика, лош пример за македонското новинарство. Обидот на дописничката наеден да ја дефокусира расправата според вице-премиерот бил неуспешен. Македонија сепак, вели тој, извојувала победа во Брисел. Мешовитиот комитет не прифатил ниту еден од 20 амандмани поднесени од грчките европратеници со кои сакале да интервенираат во заклучоците за Македонија. Во најголем дел од нив се барало спорот за името да се вметне како директен услов за членството во Унијата. Брисел не го прифатил ниту амандманот на бугарскиот пратеник Евгени Кирилов, кој бара Македонија да гарантира заштита на бугарските споменици и гробишта на незината територија. Околу 20 амандмани кои што беа заеднички предложени. Значи заеднички предложени од представниците на Неа демократија, од портпаролот на Караманлис Кумуцакос, понатаму од ПАСОК и партијата Лаос, за кој што гласа и некои од бугарските европарламентарци не поминаа. Значи сето она што беше неполно за Македонија не помина, а истовремено сите оние амандмани кои што ние ги поднесавме како представници на Македонија, кои што ги представуваме македонските интереси, тие амандмани поминаа кај европарламентарците. Така што мислам дека во Брисел имавме денес добар, успешен ден за Македонија. Во завршните препораки се повикува Европскиот совет во најкосможен рок да додели датум за почеток на преговори со Македонија. Европските парламентарци особено го поздравија напредокот во судските и реформите во полицијата, борбата против организираниот криминал, корупцијата и напредокот во економијата.